Тетка Алија, што ти е тебе? Што се случи? Што ти е? Што е, докторе? Моментално сѐ е нормално. Кога дојде, срцето брзо и чукаше, шеќерот и беше покачен, сега сѐ е под контрола. Во ред, сега јас убаво ќе ја најадам и ќе оздрави. Во ред? Сега не смее ништо да јаде и да пие. Зошто? Зошто да не е на диета? Значи, пациентката веќе имала список на диета, ама не ја спроведувала и онака не е гладна. Пред малку изједе цела порција со јадење. Нека е жива и здрава. Сестрата ми помогна да јадам. Кој ти кажа дека сум во болница? Слушнав долу кога рекоа госпоѓа Алија и разбрав дека си ти. На сите им се слоши како тебе да ти е добро. Ние завршивме со анализите, нека се одмори пациентката. И вие не треба да бидете овде сега. Подобро би било да дојде некој близок роднина. Значи, од прво колено. Ние сме роднини од прв степен со тетка Алија. Ние правиме сѐ за бато Појраз. Денес јас ќе се погрижам за тетка Алија. Во ред, само да нема многу гужва. Што се случи, има нешто ново? Не, не, не се појавил, но добиле сигнал од телефонот. Оф, дај Боже, дај Боже да слушнеме добри вести. Да ме види во ваква состојба, кој знае колку ќе тагува мојот син. Немој да му кажеш, во ред? Зошто сега мислиш на тоа, тетка Алија? Сега ли најде да мислиш на тоа? Сега да ти е добро, спи, одмори се, после ќе одлучиме и ќе се договориме што да му кажеме, а што не. Во ред? Нели тој проклетник го направи тоа? Не знам, тетка Алија, не знам. И онака сите трагаат по него. Ох, дај Боже, сѐ да е добро како порано. Ќе биде, ќе биде, ќе биде. Немој да се грижиш, ама ти прво ќе спиеш, ќе се одмориш, добро? Добро, добро. Ај, браво за мојата буцка! Ти си буцка! Ти си многу паметна жена, Хазиран. Ќе те најдам, не грижи се. Хазиран, јас дојдов, те нема. Не можеш толку лесно да стигнеш до мене, сакан мој. Ќе се потрудиш малку. Ама јас мислам дека доволно се потрудив. Во твоја близина сум, ама прво треба да ги следиш знаците. Значи ќе морам. А црвен лист? На прав пат си, продолжи. Само вака е многу возбудливо, го знаеш тоа. Повеќе те посакувам. Стрпи се, ќе вреди, ќе видиш. Сигурен сум во тоа, душе. Што друго има околу тебе? Друго? На дрвото има црвено срце. Да, се доближи уште многу малку. Изгледа ми се допаѓа играва. Јас мислам дека на крајот најмногу ќе ти се допадне. Црвена шишарка. Ти да не трчаш, Појраз? Ќе трчам. Те видов, гледај пред тебе. Црвена. Љубов. Појраз. Бириџик? А може ли да дојдам со тебе? А ти што правиш овде, како ме најде? Појраз, јас не те најдов. Не можам да седам дома, навистина не можам да дишам, многу ми е лошо. Те молам, те молам да ти помогнам. Бириџик, немој. Појраз, те молам. Види, не можам да седам дома за Хазиран. Те молам. Добро. Добро, види, Хазиран оставила знаци за нас. Овие ќе не однесат кај неа. Знаци? Треба да ги следиме. Тогаш и ти гледај во земја. Добро. Паметна моја другарка. Добро. Да се потрудиме да ја најдеме. Хазиран! Хазиран! Појраз. Шш! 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 Од каде се појавија овие? А? Како не најдоа? Само ти ли си паметен? Готово е со тебе. Види, пушти ме и спаси се, во ред, инаку не ќе можеш да избегаш одовде. Освен тоа, ова е остров, да не заборави, на сите страни е море. Пушти ме и оди, ќе смислиме нешто за твоето дело, нема да те снајде ништо. Прекини! Не грижи се ти за мене. Ништо нема мене да ми биде. Имам јак грб. Појраз! Појраз! Појраз, тука сум, Појраз! Појраз, тука сум, Појраз! Јасно е. Ти нема да бидеш мирна. Помини, ајде. Помини. Појраз? Го нацртала патот на вистина. Фрлила сѐ што се нашло при рака. Многу сме блиску, Бириџик, на оваа страна. Бату? Ти мене ли ме следиш? Каде одиш ти? Да не те интересира, тргни се. Не, пушти! Госпоѓа Ајтен, какво однесување е ова? Дали ви доликува ова? Што има овде? О, дали сте свесна колку е опасно ова што го правите, тетка Ајтен? Имам ли друг избор? Мислиш ли дека може да биде толку лесно? Дај пари, земи девојка. Да, лесно е. Синан е најалчниот човек што сум го видела. Неговата мака се парите, а не Хазиран. Мислиш, не го знам? Со години ми беше. Сопруг? Не, тој е моето кајање, мојот кошмар, мојот мрак. Во ред, ама види, ако му ги дадеш парите, ќе го загрозиш животот на Хазиран. Свесна си за тоа, нели? Покрај сѐ, јас мислам дека треба да се јавиш во полиција пред да направиш такво нешто. Што да правам? Што да правам, Бату? Мојот Појраз исчезна. Хазиран е во неговите раце. Појраз трага по човекот. Не можам да дозволам. Тогаш јас да ги однесам парите. Никако. Не, не. Дај, не. Ваму, бе, ама госпоѓа Ајтен, бе, толку ли си тврдоглава, бе, леле, бе, исто како син ти. Иста си како син ти. Каде ќе се најдете? Види, велиш дека човекот е опасен. Ако одиш, може да ти наштети, може и на Хазиран да ѝ наштети. А мене никој нема да ме жали ако ме снајде нешто. Не, Бату, не. Те молам, бе, дозволи ми, те молам. За последен пат да направам нешто за да станам добар човек, а? Каде треба да се најдете? Што е тоа? На раквицата на Хазиран. Бириџик, ајде ти врати се. Не, не се враќам, не смеам, Појраз, не. Ама нели се договоривме? Слушај, Бириџик, немаме време и местово е многу опасно. Не, не може, те молам, те молам, те молам да дојдам. Добро. Види, онде има една колиба. Сопствениците одамна починаа, никој не ја користи. Никој не доаѓа овде. Прво ќе проверам таму, ти чекај. Чекај, мислиш дека се таму? Изгледа се таму, ама ти чекај ме овде. Барем не се доближувај, во ред, остани овде. Идил. Зошто? Што зошто? Ти зошто? Еднаш ме бркаш, еднаш доаѓаш по мене, бе. Божем, ти не си таков. Што сакаш? Ние не сме тема за разговор и тоа не сме воопшто. Тоа нема врска. Што има во торбата? Си одам јас, ќе си одам. Аха, сигурно си одиш. Бидејќи, абе, при крај сум со нервите, бе, изгледа дека сонувам веќе. Бату, реков што има во торбата. Пари има. Ајтен ми ги даде, одам да го дадам откупот за хазиран. Аха, браво. Агент 007. Кажи ја вистината, што има во торбата? Ете, вистината ја кажувам, бе, Боже, Боже, велам, одам, не ме разбираш, бе. Полудев јас, бе. А, Божем, порано не беше луд, многу беше паметен, точно. Аха. Бату. Бату, велам. Бату, што матиш сега, Бату? Знаеш ли тебе зошто те интересира, бе? Зошто? Затоа што уште се сомневаш дека сум вмешан во оваа работа. Во некој агол од твојот ум или твоето срце, изборот е твој, бе. Нешто во тебе уште се сомнева во мене. Така ли е? Според тебе ти си доверлив човек? Јас никогаш не тврдев дека сум таков. Не викај! Што те гајле, бе, ќе викам? Спогувај се со мене, си одам. Не доаѓај по мене. Бату! Не доаѓај, бе! Бату, велам, нема да одиш. Бату! Хазиран? Проклет да е. Што се случило? Проклет да е. Застани, Појраз, застани, не прави така, те молам, смири се. Ќе го убијам тој човек. Само да го фатам, абе, ќе го убијам. Застани, смири се. Тука била. Ќе ми помогнете, нели? Сега доаѓаат парите. Разговаравме. Аха. Прво да ги земам, а после ќе избегам со бродот што го изнајми и ти, така нели? Дали ми најдовте и автомобил, средивте ли се? Добро, исклучувам. Абе, од каде се појави овие? Стрпи се уште малку. За кратко ќе ми заврши работата со тебе. Прво да ги земам парите. Ти да не си болна, бе? Ај, Бату, нели нема да го правиш тоа што го кажа? Нели нема да го правиш? Ти да не си ми во главата, бе? Што? А не, не си, го немаш тоа ланчето. Бату, што криеш од мене? Што ќе правиш? Слушај, Идил, ова е многу опасно место, може ли да си одиш, еве те молам. Бе, проклетство, дојди, дојди ваму, стигна. Што? Дојди, ајде, сокри се, дојде. Што? Ајтен! Ајтен, каде си, луда жено? Ги донесе ли парите, а? Појави се, не плаши се. Ајтен! Седи, седи тука. Седи тука, седи тука. Бату! Бату! Хејзи, Хејзи! Дојдов, дојдов, Хејзи, дојдов. Заклучено е, Хејзи. Бату! Бату, зад тебе! Ај, мозокот ќе ти го истурам. Добро, добро, добро. Застани, застани, застани! Не доаѓај, не доаѓај, бе! Застани! Немој, бе. Застани, во ред. Парите ги донесов. Пушти ја Хазиран. Фрли ја торбата на земја. Пушти ја Хазиран. Торбата. Е, добро. Мене земи ме, пушти ја Хазиран, мене што сакаш можеш да ми правиш. Таму се парите. Пушти ги, нечесник, пушти ги! Пушти ги, ти велам, пушти ги, пушти ги, пушти ги! Што ќе правиме сега со вас, а? Мора да смислиме нешто. Сега треба да разговарам со госпоѓа Зејнеп. Може да не оставите малку насамо? Зарно да е, докторе, да не е нешто важно? Не, само ќе ја прегледам. Во ред. Ајде, ќерко, дојди да излеземе. Дојди. Сакав насамо да разговарам со вас, госпоѓа Зејнеп. Треба нешто да знаете. Ајтен, каде беше ти? Молам? Рече: „Одам да ги измијам рацете“ и не се врати толку време. Реков: „Каде беше?“ Зенеп, што се случи? Што рече докторот? Не, ништо не рече. Зборуваше за анализите, рече: „Јади, одмори се. Ете тие болнички работи, витамини, такви нешта разни.“ Оди. Влези внатре. Влегувај. Добро, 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 добро. Пушти ја веќе Хазиран. Каква Хазиран? Нема Хазиран. Што е? Аха, сакавте да ја земете девојката, без да ми ги дадете парите, а? Е, многу сте итри, навистина. Не, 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 господине, но ние ви ги дадовме парите, што да правиме? Што уште сакате? Што ли сакам јас? Вашите телефони. Дајте ги телефоните. Добро, добро. Дај го телефонот. Земи. Добро, добро. Дај, брзо, брзо. Ба, браво. Ете така. Смирено, смирено, смирено. Смирено. Што правиш ти, бе? Што правиш, бе? Што правиш? Отвори врата, бе! Отвори ја вратата. Отвори врата! Отвори! Отвори! Отвори врата! Отвори, отвори ја вратата! Отвори! Отвори! Отвори врата! Бату? Бату? Дува топол воздух. Дува топол воздух. Бату? Има ли некој? Ќе умреме овде, овде ќе умреме. Отвори ја вратата. Отвори! Има ли некој? Отвори! Отворете! Отвори! И што ќе правиме сега? Абе, нечесник, каде ја однесе Хазиран? Зедов парите, ама не ја завршив работата со неа. Хазиран ќе биде со мене, се додека не излезам жив од овој остров. Абе, слушај вамо, и да излезеш од овој остров, и да не излезеш, и да умреш, и да останеш жив, ќе немаш мир од мене. Абе, остави ги сега тие херојски зборови. Слушај добро, нема да ме барате, ни ти, ни полицијата. Нема да ми поставите стапици. Јасно ли е? Јасно ли ви е? И што ќе биде после тоа, бе, а? Мислиш цел живот ќе можеш да бегаш? Појраз, не му верувајте на овој човек, тој нешто друго мати. Хазиран, слушај, Хазиран, се колнем дека ќе дојдам кај тебе. Чекај ме, ти ветувам ќе дојдам кај тебе. Ало? Појраз, што ќе правиме? Не знам, Бириџик, не знам. Што рече? Што рече човекот? Не го слушнав, не се слушаше, имаше многу ветар. Значи, што знам, какво место беше? Значи, имаше ли звуци од автомобили? Ли се прекинуваше гласот? Не знам. Дали беше на отворено? Можеби од тие звуци можеме да погодиме каде се. Не знам, Бириџик, реков дека беше на многу ветровито место. Што значи? На ветровито место, не се слушаше. Браво, Бириџик. Добро што го кажа тоа. На некое место ти текна? Има само едно место на островот кај што е толку ветровито. Сега одиме таму. Да не сакаш вода да ти донесам или нешто друго да не ти треба? Ти да не матиш нешто без да ни кажеш? А? Што криеш? Од кого чекаш повик? До сега требаше да се јави. Требаше одамна да ги најде. Кој? Бату. А дали е можно да избегале по море, а? Не избегал, не е избеган, мора да е уште некаде на островот. Внимание до сите. Јас сум Појраз Али Озгюр. Можно е да се во шумата, јас одам таму. Слушнавте? Таму кај шумата, брзо паѓајте. Брзо, ајде сите. Фатих, ајде и ние. А, Селма е. Зарно да е? Селма, зарно да е, се случи нешто? Не, нема ништо во врска со Зејнеп. Се одмара. Ама Бату исчезна. Ајтен му ги дала парите за да ги однесе. И веќе не и се јавил. И Идил ја нема. Сигурно и таа отишла со Бату. Латиф, што се случи? Добро ли ти е? Идил. Што се случи со Идил? Има некој. Има некој. Што? Има некој. Еј! Помош! Ме слушате ли? Помош! Тука сме! Еј! Дојдете! Спасете не! Тука сме, ме слуша ли некој? Дојдете! Дојдете! Тука сме! Тука сме! Пази. Дали некој се наоѓа во шумата, колеги? Брзо сите екипи нека тргнат натаму, веднаш. Седи, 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 седи. Добро, добро, смирено сега. Сега вака да го тргнеме, ова да го тргнеме. Дај ги. Дај, дај ми ги рацете. Ајде. Добро, добро, добро. Полека. Добро, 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 ќе биде. Ајде, соземи се. Ајде, соземи се. Ме слушаш ли, Идил? Другари? Другари, бе? Аман, другари, зошто вака седите во име на Бога? А? А зошто сте вакви? Зошто сте разочарани, Ѓорѓем? Мелиса, а? Вака ли ќе се разочарувате штом ќе се случи нешто, а? Абе, млади сме ние, млади, треба да сме полни со енергија, треба да сме подинамични. Ма немојте вака сега, еј. И онака Зенеп и дада Селма се тажни, ако нас не видат, нема ли повеќе да тагуваат? Ајде, бидете поенергични, да ги тешиме ние малку, ве молам, ајде. Ништо нема да се смени ако вака седиме, а? Ѓорѓе, прибери се, бе, бато. Еве, Хазиран сега ќе дојде, островот ќе биде како порано, ќе биде весело, Појраз ќе се набурти, таа ќе трча по него. Ѓорѓе, ајде, бе, бато. Ајде, ајде. Ајде. Ајде, ајде. Ајде. Пријатели, не можам да ја добијам Бириџик. Знае некој каде е? Види, може да е тој. Има нешто? По ѓаволите. По ѓаволите, по ѓаволите, пак задоцнивме. Пак не стигнавме на време. Појраз, каде си ти, бе, синко? Добро ли сте? Добро сме, добро. Идил и Бату ги видовте ли? Не, што се случи со нив? И тие исчезнаа. Како така? Абе, Ајтен откупот му го дала на Бату да го однесе. Нормално дека и Идил тргнала по него. Оттогаш нема ни глас од нив. И Идил и Бату и двајцата ги нема. Биле на закажаното место, ама ете, не ги нашле. Тие ли го однеле откупот? Ти знаеше ли за тоа? Човекот се јави и рече: „Нема да ослободи Хазиран без да излезе жив и здрав од островот.“ Деца, бе, зошто вие сите работи ги терате по свое, кажете ми? А што да правев, бато, ти кажи ми. Што да правев? Да се тргнев на страна и да чекав, да не трчав по улици, што да правев? Тој човек што ми е татко ја грабна мојата сакана жена. Буквално ја држи како заложник. Што да правам, кажете? Ама ќе видите. Сите ќе видите, ќе ја спасам Хазиран од тој човек. И ќе ја донесам, и од сега никој нема да ѝ се доближи и да ѝ наштети. Што е тоа? И ова треба да го видите. Сега и го испратил на госпоѓа Ајтен. Што е тоа? Ви реков да ме оставите на мир. Реков ќе заминам од островов, ама не ме слушате. Гадот Појраз ми поставил стапица. Сега девојката страда. Ако не направите како што велам јас, кажи ги последните зборови, ајде, кажувај, зборувај. Само сакам да кажам неколку зборови во случај нешто да тргне наопаку. Мамо, ти секогаш беше пример за мене. Секогаш сакав да бидам храбра жена како тебе. Добро што си ме родила ти, добро што те имам. Се надевам дека и јас бев добро дете за тебе. Те сакам. Тето, Нехир, земете ја мајка ми. Земете го и бато Фатих и сите среќно да живеете. Може? Мили другари мои, држете се цврсто и само бидете среќни. Уживајте во секој миг од животот. Појраз, ти благодарам за се, за сите наши убави спомени. Немој да ме заборавиш. Во ред? Ти мене ме смири со морето. Ми ги осветли најмрачните денови. Особено тој ден немој да го заборавиш. Ајде, добро, доволно е толку. Да му се снивиди, бе! Хазиран, Хазиран! Дадо, смири се, жив ти Господ. Нехире, оди викни го докторот. Немој, смири се, смири се, да молам. Не. Кој е тој човек? Одиме во две екипи. Една екипа за Хазиран, а втората за Идил и за Бату. Вие може да бидете, господине, во втората. Добро, добро, може. Ајде во возилата, ве молам. Ајде. Појраз, дали ќе дојдеш? Појраз. Добро, добро. Јас сум со Појраз, во ред, ќе бидам со Појраз, одете вие. Фатих, да одиме пак во фабриката, дојди. Добро, претседателе, одиме. Појраз, добро си? Се обиде да ни каже нешто. Се обиде да ни раскаже, рече, ме смири со морето. Рече, ми ги осветли најмрачните денови. Рече, немој да го заборавиш тој ден. Бириџик, ти врати се со нашите, да не одат. Добро, а ти каде? Да не се грижат за мене. Одам да ја спасам Хазиран. Кога ќе биде подготвена јахтата, а јас немам многу време. Ајде ти оди, оди. Синан, доста, пушти ја девојката. Што е, изгледа одеднаш се предомисливте? Зошто да се предомислиме, глупав човеку, ќе ја упропастиш целата работа. Пушти ја веќе, во ред ли? Аха, грижа на совеста, а? Каква грижа на совеста, бе, глупав еден. Можам и раце и нозе да им скршам. Две заљубени деца, што ми можат на мене, тоа за мене детска играчка. Ги исплашивме, а ти си доби своите пари. Во ред е, пушти ја веќе. Е, затоа јас одлучувам. Прво да го видам излезниот билет од островов, потоа ќе видиме. Сега одам на крајот од пристаништето. Кога ќе се стемни, сакам да ја видам јахтата таму. Сега исклучувам. Ајде, оди, оди, оди! Чекај малку, сега ќе дојдам јас. Слушате ли? Ме слуша ли некој? Заврши ли? Бату, заврши ли? Добро, добро, ќе заврши. Ќе заврши. Вака сега ќе направиме. Вака ќе правиме сега. Дојди, дојди ваму, дојди. Дојди, дојди, дојди. Дојди, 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 дојди. Ќе спиеме. Во ред ли? Да спиеме. Кога ќе се разбудиме, сѐ ќе биде поминато. Во ред? Во сон ќе помине. Океј. Во ред, сѐ ќе помине во сон. А имате ли вишок фотографии? Нашите завршија. А немаме, мајкино, немаме. Бириџик? Се извинувам. Се извинувам. И тебе ти се извинувам. Не требаше така да ти зборувам. Добро е, не е проблем. Сите сме при крај со нервите. А каде беше ти? Дојди, дојди. Душо, душо. Помина, мило, помина. Помина. Ајде. Помина. Ајде, ајде, готово. Бев со Појраз. Многу бевме блиску. Секој пат многу бевме блиску, ама не ја најдовме. Добро, а каде е сега Појраз? Оди. Пушти ме. Оди, оди. Пушти ме. Глас да не си пуштила. Шш. Помини. Ајде, чекај. Ајде, влези внатре. Влегувај. Влези, оди. Влези внатре, влези, влези, ајде, влези. Шш, и биди мирна, добро? Мирна. Има некој. Идил, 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 разбуди се. Идил, има некој. Разбуди се сега, Идил. Пријатели, сакам секој агол да го пребарате. Ама секој агол, ќе правите претрес на секаде. Сѐ ќе се пребара. Ајде, најдете ја ќерка ми. Ајде, ве молам, најдете ја, момци. Ајде. А да не ги земал сега и нив? Не ми се верува, бе, Фатих. Што знам да беше така и неа ќе ја покажеше во видеото како што ја натера Хазиран да зборува. Чувствувам дека е тука некаде. И да не е тука некаде, бе, Фатих. Тука е, каде е ќерка ми, бе, Идил, Идил, Идил! Смирено, смирено, претседателе. Еј! Тука сме! Еј! Ме слушате ли, бе? Тука сме! Тука сме! Бату. Дојдоа. Идил, дојдоа, ќе се спасиш. Еј! Ме слушате ли? Тука сме! Нема да слушнат. Нема да слушнат. Ќе слушнат, ќе слушнат. Навистина ќе се спасиш, ќе слушнат. Спасете не! Спасете не, бе! Овде сме! Се слуша глас, Фатих. Потивко, бе! Сите бидете тивки! Спасете не! Немој да мрдаш! Спасете не! Оттука доаѓа, Фатих. Трчај, трчај, претседателе! Еј! Еј! Спасете не, бе! Не мачи се залудно. Нема кој да не спаси. Не, ќе има. Идил, ќе има, види, ќе се спасиш. Идил! Побрзо, претседателе, побрзо! Идил! Идил! Чичко Латиф! Тука сме, чичко Латиф! Ќерко! Ќерко! А, тато, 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 те молам, спаси не. Не можеме да дишеме, ќе умреме, те молам. Ќе се спасиш. Дојдоа. Ќерко, ќе те спасам, немој да се грижиш. Бату, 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 издржи малку, издржи. Исклучи го тоа, бе, згаснете го, направете нешто, ајде. Бату, те молам. Издржи, те молам, Бату. Бату, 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 издржи, издржи. Издржи, Бату. Издржи. Бату. Бату. Издржи, Бату. Бату. Ова е готово. Добро е. Рече не смири со морето. Рече ми ги осветли најмрачните денови. Рече немој да го заборавиш тој ден. А, ме интересираше кога ќе дојдеш. Нема да им наштетиш на луѓето. Никаде не оди. Никаде не оди. Појраз, тука сум! Појраз! Појраз! Појраз, тука сум, Појраз! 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 Хазиран. Појраз. Хазиран, те најдов. До тебе сум, не се плаши. Те најдов. Појраз, тој ќе избега. Не бегај. Појраз. Не бегај. Нема веќе да бегаш. Нема да им наштетиш на луѓето. И да ме пикнат в затвор, мајка ти ќе ме чува. Треба само еден збор, ќе направи сѐ што ќе кажам. Појраз, слушај, Појраз, ваму. Појраз, немој. Не се мешај, Хазиран. Појраз, Појраз. И што ќе биде сега, а? Ти влези внатре. Влези внатре. Никаде не оди. Влези внатре. Никаде не оди. Пукај бе. Пукај ако можеш. Појраз, немој, Појраз. Бато, се гледам дупло. И насекаде го гледам Ѓоркем, бато, фатих, насекаде го има Ѓоркем. Бато, јаде му се на Ѓоркем, нека ме земе од болница, те молам, бато, ајде. Сега ли ти текна, бре? Чекај, синко. Цел ден ништо немаш јадено и снагата го пушти. Се топи овде пред мои очи сиротиот, а направив гравче со кобасица, ама не успеав да го убедам да јаде, не успеав. Каков грав, бе, каква кобасица, бато, жити бога. Кој знае што и прават на мојата Хазиран, а ти ми велиш овде кобасици. Притисокот е многу низок, 50 со 10. Колку? 50 со 10. Кај има притисок 50 со 10, бе? Кошаркарска утакмица ли е ова, бе, тоа? Кај си видела притисок 50 со 10? Смирете се, ве молам. Сега ќе го викнам докторот. Докторот ли? Слушај, синко, јас сега ќе одам и потоа ќе дојдам и ќе ти купам голем тост со многу кашкавал и салама. Абе, бато, бе, абе, бато, фатих. Па мислиш, јас не сакам да јадам, бе, бато. Ме знаеш мене, јас никогаш не одбивам вакви понуди, ама не можам, бе, не можам, бато, не можам, бато, те молам, спаси. И тоа со многу сол или со лук, сега дали беше со многу сол или со лук, тој што го покачува притисокот од таа мешавина, затоа најдобро ќе биде да донесам ајран со многу сол и лук и да пиеш. 50 со 10, рече. 50 со 10, еј, сега во мојата глава 12 мажи играат кошарка, а таа вели 50 со 10, а ти велиш лук, бе, бато. Бато, фатих. Да не добив ја анорексична нервоза, бе, бато, а? Уште тоа ми фали, е, Садика, што уште да те снајде, Садика, што си? Престани сега да измислуваш такви работи, па не ми е јасно што зборуваш, ништо не ми е јасно. Зарем не разбираш, бе, бато, ова е анорексична нервоза, бато, тоа е неизлечива болест. Вака јадеш, јадеш, јадеш и на крај го повраќаш тоа јаденото, бе, бато. Како дете многу се плашев од таа болест, бато, многу се плашев да не ме фати таа болест. Носот нека ми го тргнат и црниот дроб нека ми го тргнат, само те молам, нека ми го вратат апетитот, бе, бато, нека ме спасат од оваа болест, бато, те молам, ма спаси. Море, Садик, што ќе им е твојот нос или црниот дроб, бе, брате? Слушај, да одиме сега дома, да го стоплиме јадењето и убаво да се најадеме, супер ќе биде. Ќе ти се врати снагата. Што ќе ми даде снага, бе, жити бога? Само гасови ќе ми даде, а со тој гас не можеш да стигнеш ниту до пристаништето. Што зборуваш, бе, бато, жити бога, докторе? Здраво, нека е со помин. Докторе, јас имам анорексична нервоза, докторе. Те молам, помогни ми, докторе. Јадам, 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 но повраќам, докторе. Смирете се, ве молам. Колку што знам, денот ви бил доста стресен. Очигледно не сте наспани, не сте јаден доволно. Ќе ви ставим инфузија и сѐ ќе ви помине. Што? Инфузија ли? Ја не сакам инфузија, не сакам инфузија. Што, сестро, не, што сакаш од мене? Не сакам инфузија, бато. Смирете се. Не сакам, зошто да се смирам, докторе? Смирете се, тоа е само обична инекција. Бато, фатих, те молам, спаси ме, бато, те молам, јави му се на Ѓоркем, нека дојде Ѓоркем со такси и нека ме спаси од ова, те молам, јави му се, ајде, бато. Смири се, смири. Садик, ако не примиш инфузија, ќе ти биде многу полошо. И затоа те молам, слушај го докторот. Ама не може така, господин Садик, зарем ние ќе ви наштетиме? Докторе, јас имам трипанофобија, жити Бога, па то фати, кажи нешто, сестро, кажи ти нешто, па се става ли инекција, жити Бога, па крвта е моја, вената е моја, не сакам да ме боцкаат со инекција, имам фобија. Штом ќе слушнам инекција, се онесвестувам, жити Бога, немојте да правите такви работи. Смирете се, ве молам, смирете се. Што да правиме, докторе? Видете, господин Садик, ако не сакате инфузија, тогаш ви треба добар одмор и добро да се најадете. Садик? Е, може, бато, ете, се предавам, се предавам, бато. Така треба. Ајде, ајде, се предавам. Ајде. Виде ли како сакаа да ме боцкаат, а, бато? Видов, видов колку се исплаши, видов. Врска има тоа, бато. Ајде, ајде. Кирко, се спаси. Добра си. Пату? Спие. Хазиран? Поради тебе тие две деца ќе умреа. Се прашувам до кога ќе му веруваш на тој човек. Се уништивме, доста веќе. Види во каква состојба е сестра ми внатре. Тетка Алија уште не оздрави. Ние се упропастивме. И Бату со Идил си ги пратила кај тој човек. Кој знае во каква состојба е Појраз. Штета, и своето дете го вовлече во неволја. Добро, мамо, доста. Селма, смирено те молам. Јас го направив тоа за да го спасам, немав лоша намера. Мислев ќе се откаже откако ќе ги добие парите, мислев дека сѐ ќе се заврши. Потоа дојде Бату, тој ме убеди, рече дека така ќе биде најдобро, од каде да знам дека и Идил ќе оди по него. Навистина многу, многу се извинувам. Латиф? Ајтен, немој сега. Прво сѐ да заврши, после ќе зборуваме. Дадо, зошто стана од кревет? Чекај, Латиф. Латиф, кажи нешто. Кажи ми добра вест, Латиф. Ќе ја најдеме, љубов моја. Ти ветувам, ќе ја најдеме. Немој да тагуваш, душа моја. Дали би сакал да имаш син? Што зборуваш, бе, ти? Ништо не реков, само те прашав. Дали би сакал да имаш син? Онаа твоја луда мајка ми рече дека таа никогаш нема да има дете. Потоа само нешто зборуваше. Ме излажа. Ми рече: „Немам.“ По некое време ти се појави. Мамо, ја нарече Ајтен. Мамо! Секако дека полудев. Полудев! Копиле кое таа го родила од некој човек од овој остров. Кое толку години го малтретираше и го остави без мајка. А што да правев, а? Зарем да чувам туѓо копиле? Мајка ти ионака ме изнакаше еден куп лаги. Згора на сѐ, зарем требаше да чувам и туѓо дете, а, така? Појраз. Зошто мајка ми те излажала, а? Зошто те излажала? Од кај да знам јас? Жената е луда. Поради тебе те излажала, поради тебе. Поради твојата суровост, поради твоето насилство. Поради тебе ме криеше. Жената избегала за да живее, дали разбираш? За да живее, да остане жива. Ти бел ден не ѝ покажа на жената. Ниту не можеше да диши жената. Не можела да дише, а? Не можела да дише? Таа мислела на други мажи, бе. Отидов да ја земам. Вистинскиот маж се грижи за својата сакана жена. Така ли се грижиш за твојата сакана, бе? А? Со заробување ли се грижиш? Абе, ти не си човек, бе. Не си човек, не си маж, не си човек, ти не си ништо. Ама за жал си мој татко. Што? Што, што, што? Татко си ми, бе, татко! Проклето да е, но ти си мој татко. Мајка ми ме криела од тебе. Ме криела за да не дознаеш за мене и да не ме грабнеш, да не ме малтретираш. Си рекла подобро да растам без татко, отколку со татко како тебе. Жената ме киднапирала, дали ти е јасно? Ти ме лажеш. Не те лажам. За жал, ете, ти си ми татко. Мајка ми кога дошла на овој остров веќе била бремена. Никому не кажала кога се венчала. Го криела тоа. Сега повторно те прашувам. Дали би сакал да имаш син? Би сакал. Тогаш ајде, пукај. Ајде. Појраз. Пукај, пукај во син ти, ајде. Само уште тоа не си го направил. Сега направи го, уби ме. Појраз, немој. Не се мешај, Хазиран. Не се мешај. Појраз, немој. Ајде, ајде, нели се обиде и на времето? Нели порано сакаше да ме убиеш? Тогаш не ме уби. Ете сега уби ме. Ајде. Појраз, немој, немој. Ајде, тато. Ајде. Појраз, ајде, немој. Тато, ајде, пред тебе сум. Уби ме. Спушти го пиштолот. Нема да те пријавиме. Во ред, ќе одиш, ќе се спасиш. Во ред. Појраз, немој, немој. Ајде. Појраз. Ајде, тато. Ајде, ќе си одиш одовде, ќе си ги земеш парите, никој нема да може да те најде. Ајде. Ајде, тато. Појраз, ајде, пред тебе сум, уби ме и нека заврши ова. Појраз, Појраз, немој, Појраз. Појраз, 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 добро си, Појраз, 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 добро си, Појраз. Добро сум, добро сум. Појраз. Шш, добро сум. Добро ми е. Командире, ние сме добри. И Хазиран е до мене. Ние сме во една јахта на старото пристаниште. Во ред, ви благодарам. Ти студи? Да видам што има внатре. Господин Латиф, командирот рече да ви пренесам. Имам убави вести за вас. И Појраз и Хазиран биле добри. Ние одиме накај нив. Не се грижете. Пронајдени се! Фала му на Бога. Фала му на Бога, со среќа нека ја спасија. Душо, се спасија, љубов, се спасија сите. Ај. Што се случува? Се спасиле, се спасиле. Сериозни сте? Бату? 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 Бату, се спасиле. Појраз ја спасил Хазиран. Ти добра ли си? Добра сум, добра. Велам, се спасиле. Појраз ја спасил Хазиран. А, што зборуваш, бе, душо? Појзи ја спасил Хејзи ли? Да, да, прегрни ме. А, болеше малку. Продолжи, продолжи. Чекај, малку, само малку. Ние не умревме, нели? Не бе, какво умирање, не се глупирај, сите се добри, сите се живи. Што знам, што знам да прашам, да бидам сигурен. Нехир, сигурна си, нели? Добро. Добро. Што се случи? Што се случи? Се спасила. Е, супер, бе. Појраз ја спасил. Браво. Алал да му е. О, дојди вамо. Не можам да издржам навистина, дојди вамо. О, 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 о. Еј, момци, полека малку ги сосакатите. Мајко. Ногата ми ја згази, бе, Ѓорке. Кичмата, кичмата. Извини, навистина, момци. Ау, кичмата. И тебе ти благодариме, навистина. Значи, секогаш беше покрај нас. Ништо, не е проблем. Тогаш нека е со помин на сите и јас морам да одам. Каде одиш ти? Не, никаде не одиш. Ќе ти кажам нешто. Не знам што имало меѓу вас, искрено и не ме интересира. Битно е што Хазиран се спаси и е добра. Ништо друго не ме интересира. Поради тоа и вие бидете мирни, во ред? Во ред. Добро, супер, мило ми е. Ајде да славиме! Ајде да славиме, мајки, ноже ми Господ, срце ме боли од вчера. Плачи, плачи, плачи. Вчера ви реков, Појраз ќе ги најде и ќе ја спаси. Кога рече бе, а? Цел ден велеше друго. Ај, поради мене е ова, момци. Ајде, продолжи, мајкино. Ајде, продолжи, мајкино. Ајде, продолжи, буцко бој. Ајде, продолжи. Така ли? Аман бе, аман, не продолжувај, добро е. Донер, буцко мој, сега ми текна. Да јадеме по еден донер сите заедно. Дупла порција може? Може, може. Деца, може? Дупла порција? У, Ѓоркен бе. Ајде, одиме сите заедно да славиме. Добро, дека славиме со донер, ајде, одиме. А да оставиме едно луто пиперче, а, што велиш? Ти благодарам, Појраз. Нема зашто. Појраз, јас. Значи, татко ти? Нема потреба да зборуваме за тоа. Така требаше да биде. Тој го избра тоа. Појраз, ти како можеш да бидеш толку смирен? А што можам да правам? Ете, ама... Хазиран. Луѓето живеат по своји избори или умираат по свој избор. Ете, тој го избра ова. Цел живот бил на погрешен пат. Не прифатил никакво добро што му било понудено, одбил сѐ. Тоа е негов избор. Или изгледа е судбина, што знам. Ама во овој миг ти си покрај мене и јас сум покрај тебе. Тоа е најважно за мене. Многу се исплашив, Појраз. Знам. Знам. Ама ти си многу умна жена. Нели разбра што сакав да кажам? Разбрав. Виде сѐ? Видов. Црвено срце, црвен камен. Видов сѐ. Се сети? Никогаш не ги заборавив. Ја разбрав и пораката на видеото. Знаев дека ќе разбереш. Доаѓа, доаѓа. А, Бога ми, доаѓа. Керко. Душо Мамичке. моја. Што ќе правев да ти се случеше нешто? Што ќе правев? Мамо, добра сум, помина. О. Сине, прости ми за сѐ што доживеа поради мене. Нели ништо не ти е? Ништо Мамо, не ти добра направи? сум, добро ми е, не грижи се, покрај тебе сум. Сине, Господ те спаси, чедо мое. Чедо мое. Синан? Разбрав. Што да правам, а? Како да ти се заблагодарам? Што да правам за тебе, кажи? Нема потреба, тетка Зейнеп. Дојди ваму. О! Ти благодарам. Хазиран моја. Ух. Тогаш, момци, ајде. Голем аплауз за Појраз. Добро утро. Добро утро, мамичке. Што гледаш така? Дали е сѐ на место? Сѐ е на свое место, мајкина. Нели не е сон ова? Не е сон. Сѐ е реалност во твојот живот. Тогаш јас го сакам овој реален живот. И јас многу го сакам. Мамо, знаеш дека сум многу гладна? И доаѓа многу убав мирис. Душички мои, дали некој рече дека е многу гладен и доаѓа многу убав мирис од кујна? Да. Точно ли слушнав? Дај Боже тој мирис да доаѓа од нашата кујна, инаку ќе те распарчам. А тоа веќе не знам. За тоа ќе треба да дојдете и да видите. О, ајде, јагне мое. Добро утро. Добро утро. Ти благодарам многу. Сите ми кажаа што сте направиле ти и Бату за да ме спасите, затоа многу ти благодарам, Идил. Може да те прегрнам?